Подобрени условите во специјализираната болница за кардиоваскуларни заболувања. Во тек е монтирање на новиот ангиограф. Финансискиот пазар пред предизвикот со енергетската криза. Се прават сите подготовки, важно е да продолжат и реформите. Неизвесноста на светскиот пазар не го запре развојот на ОДВ Електрик, продолжуваат инвестициите во опрема и работна сила. ГРК Охрид утре гостува кај ракометниот клуб Куманово во рамки на четвртото коло од Суперлигата. Екипата најавува голема борба за први гостински бодови во новата сезона. Времето утре наутро студено, преку денот сончево, температура од 5 до 18 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Ньюс.